Така се наоѓаме на аеродромот Александар Велики, каде што денеска беше промовирана и новата линија Скопје-Прага, која што ќе ја реализира компанијата Чех Ерлайнс. Меѓутоа, покрај патничкиот, оваа компанија од Македонија ќе нуди и карго превоз. Како сето ова ќе влие врз авиосообраќајот, повеќе од министерот за транспорт и врски Мисајловски. Добро вечер, кажете ми, каква е состојбата со авиопревозот? Бележиме пораз, дали се задоволни од она што е проектирано, што е зацртано, дали се реализираат бројките? Да, благодарам на прашањето. Задоволни сме од политиките, секако бидејќи бележиме тренд од 22% зголемување на авиосообраќајот. Се должи на оние субвенции што ги даваме како влада на Република Македонија, но се должи на вакви оператори кои доаѓаат без субвенции во Република Македонија и сакаат да повторно ги промовираат своите летови, односно порано оперирале, сега повторно се враќаат во Република Македонија. Чех Ерлајнс ќе започне со нов лет, Скопје-Прага ќе почне да оперираат од 20 мај оваа година. Билетот ќе чини повратен околу 9700 денари, што веќе има голем интерес и јас очекувам дека ќе биде една од подобрите конекции до... И ова не е ниско буџетна компанија? Не, се работи за сериозна, квалитетна компанија, која нуди сериозни услови за летање, имаат многу дестинации низ Европа, но и низ светот. Очекувам дека постепено ќе се зголемува и бројот на летовини, ќе започнат со три линии, но зависи од интересот, може и да се зголемува во иднина. Ние како влада имаме направено многу во авиосообраќајот и мене ми е драго што секоја година се бележи нови бројки, односно оваа година веќе имаме 1.560.000 патници и очекувам дека следната година, односно оваа година со новите дестинации и со новите мерки што ги предвидува владата, ќе се зголеми бројот на патниците во Република Македонија. Така, се сега сме јануари, ова е прва компанија која што најави повторно враќање во Македонија, влез во Македонија. Очекуваме ли други авиокомпании, други нови дестинации кои што ќе бидат воведени до крајот на година? Да, очекуваме веќе овој месец ќе имаме уште една пресконференција со Визер. Они ќе најават нови три дестинации, станува збор за Копенхаген, Братислава и Берлин. Ова се дестинации кои на наше барање ги воведуваат, односно на барање на граѓаните. Очекуваме до крајот на овој месец дека ќе имаме пресконференција кои ги промовираме, колку ќе чинат, колку често ќе летаат и така натака, но нема да застанеме тука. Ние ќе продолжиме со нив со дополнителни разговори за нови дестинации, но воедно ќе ги разгледуваме и можности за нови пакети на мерки што ние како влада ќе ги понудиме за да привлечеме уште повеќе дестинации за секако за бенефит на сите граѓани. Така секако развојот на авиосообраќајот, на транспортот на патници секако е поврзан со развојот и на туризмот, како тука се рефлектира оваа состојба. Апсолутно е многу значајно превозот на патници во самата област на туризмот, бидејќи ние како влада даваме стимулативни мерки на туроператорите. Што повеќе имаме субвенции кон туроператорите, повеќе туристи доаѓаат во Република Македонија, со тоа се зголемува економијата, но очекувам дека со овие нови дестинации ќе се зголемува и бројот на туристите, така тоа де факто значи зголемување на економијата и раздвижување на македонските граѓани кон сите европски дестинации. Така, министре, ја се благодарам што бевте гостин во вестите на Канал 5, а сите оние што не биле во Прага или пак сакат повторно да посетат, ќе имаат можност тоа да го направат со новата линија од веќе од мај и билетот како што веќе кажавме во еден правец се чини околу 5000 денари, а повратно 9700 денари.